Я съм Илина Ташовска, учам в основното училище Тодор Ангелевски и имам 12 години. Омилена песна. Моя омилена песна е Bellyache. Омилен пеяч или пеячка? Моята омилена пеячка е Били Айлиш. Омилено хоби. Омилено хоби ми е латино танци. Омилена книга. Моята омилена книга е Пипи Дългия чорап. Омилен предмет на училище. Омилен предмет на училище ми се македонски и ликовно. Торта или пица? Пица. Омилена игра за време на карантин. Я за време на карантинот играв латино танци. Пливање или санкање? Пливање. Со кого сакаш да одиш на шопинг? На шопинг сакам да одам со мојата мајка или моите другарки. Што сакаш да бидеш кога ќе пораснеш? Кога ќе пораснам сакам да бидам инструктор по латино танци.